Во предвечерието на денот Д за уставните измени во собранието, власта и опозицијата закупани во своите рувови, а мнозинството неизвестно. Власта и денеска со повик претениците да гласат за уставните измени. Опозицијата пак децидна, уставните измени не смеа да се случат, а ВМРО ДПМН се подготвува за избори. Лидерот на опозицијата во снимено обраќање со повик, но и како што вели подсетување до сите претеници дека референдумот е неуспешен и претениците не смеат да одат прот против волјата на народот. Мицковски тврди дека премиерот Заев е причината за тоа што како што вели земјава е во нова криза. И токму затоа мора да си поднесе оставка и да си оди. Уште еднаш подсетувам дека владата, собранието и секој еден пратеник е има одговорноста да работи и действува согласно волјата на народот. А волјата на народот е јасна и недвосмислено изразена на референдумот. Сепак официалните ставови во ВМРО ДПМН не ја откриваат драмата што според неофициалните информации се случувала синоќа во Белата палата. Уставни мандмани како предлог на опозицијата со кој би се зајакнал македонскиот јазик и македонскиот идентитет, но и интервенција со која би се барало одложување на промената на уставното име за дома до приемот во Европската унија, додека пак имат од Северна Македонија за надворешна употреба да важи веднаш со што земјава ќе стане членка на НАТО. Ова според неофицијалните информации било ставено на маса од висок партиски функционер кој што е дел од раководството, а е во контекст на барањата што јавно ги испорача пратеникот Панчо Минов во Комисијата за уставни измени вчера, а за кој премиерот порача дека би имал слух. Според високи партиски извори во ВМРО ДПМН, на Заев би му се предложила и амнестија за лицата од 27. април, а доколку власта сето тоа би го прифатела, пратениците на ВМРО ДПМН би добиле можност да гласаат за уставните измени. Предлогот на високиот партиски функционер, кој што е дел од раководството, бил експресно одбиен од лидерот на партијата Христијан Мицковски и од еден од подпредседателите на ВМРО ДПМН. А дотна синоќа, дел од членовите на извршниот комитет порачаа дека пратеничката група е едногласна против уставни измени. За уставните измени има став нормално. Пратеничката група е комплетна, целосна на една страна. Дека идејата за која што се разговарало на извршниот комитет не би била ан Блок одбиена од власта, сведочи фактор што и премиерот Заев вчера најави дека би бил расположен за дополнителни интервенции. Можеме ли уставниот закон да промениме нешто кој што оди паралелно за да може да ги приближиме ставовите? Можеме ли некако да го затврстиме тоа со идентитетот и со јазикот? официјално пак од власта и покрај пораките од опозицијата дека ќе одат на избори очекуваат колегите да гласаат за уставните измени и да ја превземат како што велат историската одговорност. Ги охрабруваме сите пратеници во собранието на Република Македонија да се надминат да излезат надпартиските интереси и да ја поддржат волјата на граѓаните. Такво барање вчера упати премиерот Зоран Заев од Комисијата за уставни прашања, најавувајќи дека како што рече, 25 пратеници од ВМРО-ДПМНЕ се подготвени да превземат одговорност.